Собранието со 62 гласа за и 43 против доби ново стар председател. Констатирам дека пратеникот Талат Џафери е избран за председател на Собранието на Република Северна Македонија. Џафери беше реизбран за прв човек на парламентот. На гласањето не присуствуваше опозицијата од албанскиот блок, додека на чинот на заклетвата целата опозиција напушти салата. Знам дека функцијата председател на Собранието на Република Северна Македонија ќе ја вршам совест и одговорно и ќе го почитувам уставот и законите на Република Северна Македонија. На реизборот предходеше остра дебата меѓу мнозинството и опозицијата за тоа зошто треба и зошто не треба да се поддржи Џафери. Да спомнам дека пратеничката група на ВМРО-ДПМН апсолутно нема намера да даде поддршка за председател на Собранието избран од ова тенко парламентарно мнозинство. Ова мнозинство ќе трае цели 4 години и ова држава со ова мнозинство ќе оди напред. Исто така и со господинот Џафери како председател на Собранието. Благодарам. Ова е спрочен коалиција на лагато, односно една непринципиелна коалиција. И не ја научивте лекцијата. Дека граѓаните сега гласа, го кажува своите мислење. Овие квалификации, навреди, што ги кажувате од оваа говорница, ви одат на ваша штета. Дури и падна споредби на Џафери со легендарни ликови од минатото. Во личарските кругови често ми викам дека јас сум личил на Че Гевара, веројатно поради физиономијата, не викам Талат Џафери е нашиот Че Гевара, бидејќи за прв пат во историја од герила директно во влада, единствено тој може тоа да го изведе и за тоа треба да му се честита. Значи, ставот на левица, само да го кажам, ние би гласале против изборот на Талат Џафери. За Џафери да продолжи да седи во председателската фотелја гласаа сите пратеници од новото мнозинство, вклучувајќи ги двајцата представници на дујот пријателните ограници од Чаир и Сарај, кои во изминатите денови негодуваа поради одлуката на партиското раководство министерски функции да добијат луѓето од доверба на Али Ахмети, Артан Груби и Бујар Османи. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.